Ете што сѐ може да ти направи политиката ако не внимаваш. Опасна професија, опасна. Не дека ми е професија, ама опасна е дефинитивно. Додека јас млатам празна слама таму со Бугарите, ќе ми побегнеше нешто многу важно и поврзано со воспитувањето на децата. Замислете, еј, тие сега од второ, по нашки прво оделение, нели, ќе учат за сексуални односи и за тоа дека немало големи разлики, демек, помеѓу мажот и жената и можеш, ако сакаш, кога сакаш, да си го промениш полот. Демек, на северен си, па ќе ти се кефни, опа, идеш на јужниот пол. Па да, нема разлика, нема, ладно и таму, и таму, нема разлика. Ама како бе, нема разлики помеѓу машки и женски? Ајде, како, кажете ми. Па има, велат, има, ама не се метри да кажеш, туку сантиметри. Имат, велат, ама мали се, мали, толку. Пак нешто против машките. До кога бе со тие предрасуди? Ај, кажете ми до кога? Само да се предава без да се провери. Веднаш мали се. Толкави. Јас забележувам, додуше, дека во последно време, додека мочам, чучам, ама мислев дека е до годините, не е до разликите. Боже ме прости, сѐ испревртено. Сѐ испревртено. Еве како сега замислувам и гледам. Вака, женското, некои 7-18, притиска. Притиска кон машкото, а машкото малу помалу едвај некако ќе се сложи да водат љубов и така еднаш, два пати, таман машкото ќе се влюби до уши, женското му раскинува. И машкото плаче. Плаче, плаче, па дури вреча. Мамо, мамо, мори, ме исплеска и ме отфрли како ѓубре. Или пак, машко и женско на 10 години ги замислувам. Прв пат се бацуваат, онака, по француски. И така, еднаш, два пати и оп, на трето видување, девојчето не доаѓа, оти имало, демек, закажано онлајн Дота, Кантер или GTA, сите со различни другарче. И машкото ни солзи вели: „Додека се љубевме, мислев како и јас дека и таа се вљубувала, а таа само ме искористувала.“ Или поминува машко, на пример, покрај излог и гледа: „Леле, колку убав фустан. Леле, за женски поголем избор отколку за машки. Идам да си сменам пол.“ И така ќе биде тоа. Така, да не мислите поинаку. Лесна процедура. Одиш ко на бербер, без закажано. И викаш: „Мајсторе, сечи ова.“ Фук. Вели: „Како?“ „Од кај да знам бе како, мајсторе, ти подобро знаеш, степенасто, вретенасто, не знам, ич не мери, само еднаш сечи.“ И фиу, готово. Женско си. Или пак машко, стегнато онака со половинче ко бомбонче. Оп, оп, а горе, горе длабоко деколте, ау, што да ви кажам. Со боди кое стега нагоре и ја исфрла вуната на површини, а таа заплеткана и заврзана ко лептир машта. По улици се вртат женските и паѓаат у транс, паѓаат у несвест. Леле, леле. У ресторан едната вели на другата: „Да ти кажам, ма за на работа.“ „Абе, остај работа. Глеј деколте.“ „Леле, леле, ваистина деколте. Абе, татка со стесло да си утепаш за овој деколте. Па колку има во магацинот ако е вака во излогот?“ Кај нас има многу, ама за смеење. Па еве го нашиот излог, каде ќе видите што тоа можете да гледате денес во „Нема љутиш“. Тој „Бонжур, мадам“ значи „Добар дан, госпоѓо“ и е на француски, Бобане. Ама с германски нагласак, „Бонжур“! Најдобар начин како да се отрезните, ја да ви кажу. Ама не е зор да пробуете. Ич не е зор. Ограничен и смотан кад е у друштво, клапчо и тикван кад е сам. Па да искочи проблеми, па јутре, прекјутре да ми дојде на мене инспекција на врата. А тој дали е за вас? Ја, стара говеда да те остарев! Види ме, мари, отсутна младост са, мари! Боже. Па нели, мари, ми беше роѓенден, забрави ли? Имате малку простор? Со Торес Смарт Меликони можете лесно да ги споите машините за перење и сушење со универзалната кит преграда. Смарт верзијата има полица на извлекување со осум заштитни подложки и 6 метри ремен за сигурност. Компатибилен е за сите стандардни и слим машини. Производите на Меликони се произведени во Италија, а вам ви се достапни во Нептун и Сетек. Млечните производи на Буџан Козјак сега препорачани од Здружение на педијатри на Македонија. Буџан Козјак, следете делинката. Неодолив вкус. Овошен допир на природата. Сано. Ла бонжур, мадам. Бобане, што шљапаш, бе? Кој те научи да збориш така? Не шљапам, тате, него збору странски. Комша ме научи, многу е паметен, тате. Вика, учи, Бобче, странски јазик, па ќе те праќамо за Германија. Ајде, бе. А тој бонжур, мадам, значи добар дан, госпоѓо, и е на француски, Бобане. Ама с германски нагласак, бонжур, тврдо р, а без меко ќ. Па у бонжур нема меко ќ. Ете, видиш, нема. А и за што ќе ти га тај странски, за у Германија? Па, чо комшо вика, најбитно е кад ќе отидеш у странство да знаеш да кажеш добар дан, да потражиш воду и леб. Пошто леб за вас, млади, овдека нема. Има за такви како татка ти, стари и оние џаболебари од јавна администрација. Ма нема, е. Нема леб за njega, а? А што једе он свако сабајле? Еде буреки и јогурт со смаму, ја ги купуе, тате. И знаеш што? Вика, не ми га враќа кусур да подмачкамо малце. И ајде сак, иди игра се у дан ла кур. А, убаво. Па он тебе безобразно те учи, бе. Не бе, тате, па не е безобразно, странски е тој. Странски? А да направу ја овакој. Едно сабајле порано да дојду од работу, па онога твоега ла чичо комшу да зему да га фрлю низ ла фнетр по странски, а прозор по нашки. Па да падне ла чичо ти комшо у njegov дан ла кур, све коске да изкрши. Чичо комшо многу паметен бе, тате. Вика, Бобче, ја имам план за све. Ако татко ти случајно дојде порано од работу, ваши ла порте е скрцкав и ја, док да дојде он, ла мезон. Овакој ќе направиме. Еве ти на тебе 100 денара. Да ги подмачкаш ла порте. А ја ќе иду да га зему ла стап, да направу едну француску обраду од ла чичо ти комшу на германски начин. А кусур, тате? Фаќај ла порте, не треба кусур. После десетина година брак на жена му се некако учини му се дека детенце што си ги имал он едно, а воопште не личи на ним. Ни на њу ма личи у очи и у веѓе, ни на njega личи у мустаке и у браду. Девојче. Е, века, слушај, што си е, сигурно, сигурно си е. Оп, еден тест ДНК направив, врати се резултат, стварно дете не е њен. Како? И секој она му вика на мужа: „Добро, како е овој могуќе?“ Он галата вика: „Бе, како да ти кажу? Нели ти се породи со царски рез?“ Она вика: „Да.“ „Е, па кад искочиме од болница с дете, дете нели се беше усрало?“ „Да.“ „Пошто ти не можеш да го однесеш да га преповиеш, кажа ли ми на мене, иди смени му пелена на дете.“ „И?“ „И што, ја улегна там, виде, чисто зема, ова усерено остави.“ А ова е некоја позната. Денешни девојки, ќе види дека нешто светка, одма так, мести се, позирав. Светка, ама пред непознати. Да не иде сега муж му или беќар му, ка одма ќе му се стамни, нема да му светка. Можда е њен џип, она е газдарица. Она? Замисли, она вози. Не може да замисли тоа она да вози. Ама чекај, жене су позитивни. На ковид ли? Не, попозитивни од нас су. Бре. Они увек гледав напред, дури кад вози у рикверц. Тој може да потврди. И плус да запамтиш, жене су многу опасни. Бри. Да, да, жена како овај, у мини сукњу, е поопасна него муж со пушка. Да си знаеш. И са жено и господа нема договор. Или си ти крив, или су они у право. Ама и с полицајци нема договор и не можеш да ги докажеш. Сега. Е, што сега? Ај, докажи ми. Сега ќе ти докажам. Кад грми, кад свитка. Да. Што се мрштиш и ти се тага смееш? Е, па. Мислиш дека те слика некој. И денешна младина отиде многу далеко. Куде? 10 години, 200 слики на Фејсбук. Има. Моја прва слика, знаеш каде била? На 13 години за пасош. Е, ама која? Онај ли што се извади од памет, ја кад го виде, бе. Али и од ово има да се извади од памет некој, на кога она баницу ќе замеси. Бре. Па место брашно, пола пудра ќе има у баницу, бе. Комшо мој, жена му знаеш како го вика? Како? Македонија пут, не чисти по дома. Е, па оно има многу слично меѓу Македонија пут и жене. Бре, што? Да, да, и тие не работи ако испод 15 сантима. Шмокљан. Килавка треба да се подигне, трапавка треба да се спушти. Млитавка се донаса, неспретанка треба да се однесе. Шепртљака треба да се поита, трчи пред рудука треба да се забави. Ограничен и смотан кад е у друштво, клапчо и тикван кад е сам. Не приваѓа на девојко, зашто е срамежлив и повлечен. А бута се у њум кад е у автобус и кад нема куде да седне. Мислу на девојко за седење. Сви овие зборови су различни по звучен состав, ама исти или многу блиски по значење. Прва мисла што ќе му пројде низ главу на женину мајку, тоест бабу, кад ќе га види зета први пут е: „Види га какв е, шмокљан.“ Човек се спрема да крсти дете. И се иде куде попа, нели, да праша како иде тај процедура, што било, како било. Вика: „Дедо попе, абе да те прашам, вика, колку крштевка, колку треба да даду, вика, за да не се обрукам.“ „Е па, чедо Божје, што повише дадеш, тој помалце ќе се обрукаш.“ Право, пропорционално. Да. Добар дан. Добар дан. Изволте, како може да помогну? Ау, можете многу да ми помогнете, само ако сакате да ми продадете рицинус. Ха-ха, рицинус? Да. Па тој не може. Откуде ја знам ја тој дали е за вас? Прво, може да го употребите на другога. Друго, може да ставите дуплу дозу, па да искочи проблеми, па јутре, прекјутре да ми дојде на мене инспекција на врата. А тој дали е за вас? Не, да биду искрен, сакаше да га ставу на бабу. На бабу? Мислу на жену мајка, ба нон-стоп доваѓа, досаѓа. Па што не кажеш дека имаш рецепту, бе, кад е на жену мајка, баба? Нема проблем. Дупла доза? Може. Ете, цел ноќ, бре, не сам спаја. Не сам спаја, мислу дека и други околу нас не су спале. Јок, нема спање веќе пет дена, ама никако. Сви што живимо на улицу, никако. Овој комша до нас примија пензија зголемено за 500-600 денара и по цел ден и ноќ го пушта на најгласно и тој на жену му: „Где си била кад сам био нико?“ Сабајле, бре, кад се видимо за на работу, не можемо да се препознаемо. Комшије меѓу себе, како зомби смо. Више немамо место надоле, па сви почнасмо подошњаци да ги носимо нагоре. Како шишке, тако ќе ги завраќамо наназад како опаши. Почепија се туја и слушамо га куде се дере како будала бија, што до сега штедија и све на деца помагаја. А од сега демек се за njega ќе си гледаја. Ќе доручкуваја куде стигне, ќе ручаја по кафане, а вечеру ќе го прерипаја, зашто нема до трг ни да стигнаја да си дојде. И да, од сега демек само оригинал гардеробу ќе носија. А што може, бре, да најде оригинал? Човек што мисли дека по нашки Долче и Габана се вика Драгче и Гордана. Ама тате вика: „Пушти будало, бре, доста. Пушти будало, ќе му пројде за некој ден што го потроши пензија и после па да тражи на вересију, како и свак месец. Ај, тамо, качиле му малку пензију, па мисли дека и он се качија на коња. Ќе падне тај, досе, не му се секирај, ќе падне па на магаре. Гледав људи тој, слушав и читав свашта, па после да ги работи и машта.“ „Стварно,“ викам, „тате, стварно, људи свашта читав. Ја знам, тате, еднога што читав струју.“ Оно за магаре збору, а оно до мене. Вика тате: „Искачај, досе, одма од собу, док не сам помислија дека си његов, а не мој.“ „Што,“ викам, „тате?“ „Ништо, досе, ништо. Само ги, ете, затвори врата. Ама од надвор. Ајде.“ Добро. Во комплекс Етно Село, тотално уживање во оригиналните етно специјалитети и релаксиран амбиент, видливо симбиотичен со живописната природа. Во Етно Гарден, гламурозни венчавки и свадбени веселби како од најубавите приказни, ускладени со фантастична комбинација на комплетни услуги за незаборавни спомени. Комплекс Етно Село. Посебно добри на свој начин. Неодолив вкус. Овошен допир на природата. Сано. Кога квалитетот е вечен и трендовите се следат, кога се работи со љубов и се внимава на секој детал, кога довербата има цврсти темели, вие секогаш ќе го најдете совршеното парче мебел во махагони, распространет на 1000 метри квадратни во населба Доброшане во Куманово. Не само што се држиме до нашите ветувања, туку и се трудиме да ги исполниме вашите очекувања. Ве очекуваме во Махагони. У старачки дом, ама нешто има и стационар, и болни, и стари. И стари. И нели чував таму. Да не кажам геријатрија, дека таму сместени и свакакви, улаза медицинска сестра, згодна, топ. И едно улазање, кад дојде на работа, вика: „Па куде сте, лавови мои?“ на нима ги викне. Они тресу се цели од 20 збори, вика: „Е, мори сестро, па откуде ми лавови, гле некакви смо, не можемо ни до ВЦ да отидемо.“ „А, лавови сте ви, мои лавови, свак ден рикне некој од вас.“ Леле, леле. Овој да го испере авто, па да остави ме, брат. Ово е утисак. Може гледав комшие, ново авто, убаво да го испере. Најдобар начин како да се отрезните, ја да ви кажу. Ама не е зор да пробуете. Ич не е зор. А може да му е стварно ново авто. Виж он како рипна, како израдува се некако, како да га гушне авто еден пут. Мада сак покрај ново авто ќе му треба и нови зуби, али? Абе, мада с ново авто иде и нова женска, али и нови зуби не се лоши. Нешто важно да е ново. Ново да има, да. Мада оно на ново женско и на ново возачко никад не треба да се радуеш. Зашто? Па откуде знаеш кај ќе ти го одземе, бе? И кој? Ово е од оние гости све што знае. Нели на славе, на собиранке. Ама има некој што знае и повише од njega. Најпаметниот ни е. Да. Како газде. Што се знаеш, газда на едну сендвичару, мене ми вика: „Овие 5G мрежа не уништива. Бре. Многу су штетни.“ А зејтину фритезу не га сменија 6 месеца. Девет! Кој га знае, бе? Моја жена прави сообраќајку пред некој ден. Каде, бе? И, повредена ли? Не, те го још заклучено у ВЦ, не може да го докачу. сообраќајка. Оно женска и да удри, бе, еве, на пример, да е женско место мушко, такој да удри на хаубу, каков отисак може да остави највише? Од пудру. Утисак. Напред ја кад фати женско. Е, нали е била. И викам, ама ре, снајке, да не му истече рок на пудру, па си морала све да го ставиш. Па и ја наеднукаша, ама ре, не ми се прави важно да земам ти го избришу пудру, дома твој од врата ќе те вратим, нема те познаем, ќе кажем, девојче, од кој беше ти, бе? Назад. Леле! Ајде, боли, не викај толку, извади ме од памет! А ти па многу си га имала памет! Значи, цена у плафон за одмор. Гледај! Е, гледај! Бре, за одмор, а? Епа! А куде тој калакотра мисли да иде на одмор? Сакаш да кажеш дама куде мисли да иде на одмор? Планира да иде на море, на слнце, малце. Ама кад чува и цена дека ќе има одмори, па рипа, рипа, радуем се и цена. Рипа, рипа, види, рипа, види, види. Не мисли ништо, само рипа. А зашто тој мора да идеш на одмор? Па, да ме фати малце слнце, кажава било убаво за здравје, за коске. За коске? Овие твои. Па што мори на кучиња да не ги давамо кад ќе умреш па да мора да бидем здрави? Еј, Бог да чува, слнце да го фатило, па не мора мори да идеш на одмор слнце да те фати. Ја га иде лето, погоди се негде, копај некој њиву, сунчоглед, мумурус, нема врску. Има да те тепа слнце цел ден. Ако не те тепа слнце доволно, ја ќе те дотепам. Бре! Да, и стара си мори да идеш ти на море. Ја стара говеда да те остарев. Види ме, море, одсутна младост сам, море. Боже. Па нели, море, ми беше роѓенден, забрави ли? Аха, не сам забравила. Па куде може така настан да се забрави? Туго, па сеќаш ли се, море? Освен имаше свеќе многу на торту, комшије морава пожарно да викам. Ха-ха, мисле сам пожар избие кој те во стан. Само се ти смеи, се цепи. Ама јас сам озбилна и била сам да ваду пасош. Пасош? Да. Кад, мори, у четвртак ли на сточен пазар каде у Куманово? Не, таму куде што вади сите нормални луѓе. А куде тој вади нормални луѓе? Е, па ете да си нормална, ќе знаеш куде се вади. У полиција, госпоѓа драга. И ја иду таму на шалтер, като најкоконо таму ми вика: „Госпоѓо, треба ти венчаница.“ И ја што да праву? Одвај сам го нашла жена испрагу, одвај улегна у њума. Ама сам се обрукала, леле! О, туго, туго, не само тебе и мене си ме обрукала. Тој дека си ти нормална. А, мори, ненормална една. Она е на тој лишче мислила, мори. И па она е мислила, ама ја не размисли. Па ти ни размислуваш, ни мислиш, затоа правиш глупости и ме брукаш, куде стигнеш. Ајде, гледај таму у тој телефон, најди нешто интересно за одмори, ќе ми зборила она. Или, ако веќе за одмори гледаш, најди некој добро понуду и уплати и за мене. Мора и ја да идам со тебе. Куде ќе еш сама таму, мори? Кој знае какви глупости, дупло има да ме обрукаш у странство негде на одмор. Мори, не у мој телефон, зашто е тај твој? Добро, мори, добро. Добро, да било добро, нема да викам. Ќути, гледај. И на крајот од нашиот денешен дневник пред спортската прогноза и редовната информација за родовите и половите. Денес, вкупно 324 персони наполнија 18 години. Од женски 153 вкупно, 14 одлучија да бидат машки, а од 171 машко, дури 143 се одлучија да се женско. Ама вие, ако чуете нешто слично во иднина, не менувајте го полот. Сменете го подобро каналот и најдете не нас и следниот викенд со нова епизода на Нема љутиш. А ние сега, наместо со просто и едноставно чао, ќе ве поздравиме со „Ти си ќерко, татин син“. Не, не, ај сепак, довидување. Не знам, некако поприкладно е. Чао! Ич не мери, само еднаш смечи. Смечи. Или по њино ќе биде, или ти те текст. Ај, ај, ај. Ама тачно тој кој што кажамо. Кажај дека, кажај дека ќе погрешам. Добро, а за куде ќе ти га требат на тебе тај странски? За порибе. А за куде? Така ли кажа? Дека мочам додека чучам. О, па почне да ги работи. Е, таа, ама која беше за реплика? Ќе почекаме, нема проблем. Е, па да, нема да ти се кефне. Не. Нема разлика, бе. Сакаш да кажеш дама, куде ма и си дајте. И редовната рубрика. И важно е ја да го запамтам текст, али не може. Можда е влажно, па затоа не може да го запамтиш. Нема спање веќе пет дена, пет. Петка патриарши. Пред спортската прогноза. Што ми е, бе? Мислиш дама! Дама куде планира? На СТР. На стрт. 10 години има дете. Аха. 200 200 кила има. Како да кажа? Со воспитување, со воспитување. Воспитување. Ќе кажам, бе. Е, и да, од сега ќе се отепам на место. Што ми бе на нас? Денес, вкупно 14. Се рипам редови, бе. Комшо, бре, нас, до нас, бе. Нас. Ананас, банана. И на крајот од денешниот